Локалниот кризен штаб на општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше од Централниот бара скратување на полицискиот час. На денешниот состанок беше констатирано дека состојбата со коронавирусот во гостиварскиот регион е стабилна, ново заболени нема и дека е потребно олеснување на мерките. Полицискиот час да се скрати од 23 часот во работните денови до 5 наутро, се додека трае вонредната состојба. После вонредната состојба се надеваме нема да има ни полициски час. Во деновите од викенд, значи сабота и недела, препорачуваме полицискиот час да биде скратен од 19:00 до 5 наутро. Од Централниот штаб уште еднаш ќе се бара официјално да дозволи работа на кафетериите по шалтерски систем. Како што рекоа од пазарната инспекција, забраната за продажба на кафе сѐ уште е на сила и важи додека во Службен весник не се објави поинаква одлука. Регионот на Гостивар актуелно има повеќе оздравени отколку болни пациенти од ковид-19. Состојбата во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово продолжува да биде многу стабилна, со вкупно 219 тестирани, плус 6 денеска, 225, од кои само три случаеви се активни, два од Горна Бањица и еден од Градец, значи два од општина Гостивар и еден од општина Врапчиште. Сите хоспитализирани во Гостивар, во многу стабилна состојба, без никаков ризик за нивниот живот. Во реферирањето за состојбата од институциите беше речено дека мерките и препораките генерално се почитуваат. Пазарната инспекција изминатите десетина дена контролирала дали се користи заштитна опрема на лицето во маркети, банки, пошти и слично. За прекршување на оваа задолжителна мерка биле изречени две писмени опомени во трговски објекти.